Стопанствениците не најдоа крупни забелешки на буџетот за следната година, но побараа од премиерот Заев да има поголема храброст за економијата. Тој и неговите министри да направат радикални промени во образовниот систем, поради недостиг на квалификован кадар и со толку невработени, Македонија многу брзо ќе увезува работници. Заев пак на заедничкото кафе пиење најави дека предвремени парламентарни избори следната година нема да има, зашто владата сака 2019-та да и даде поголема шанса на економијата. Тој ќе се повлече од надворешната политика и ќе се посвети на подобрување на условите за економски раст. Иако имаме претседателски избори, тоа поприлично е примамливо дека со исти трошок може би треба се направат и предвремени парламентарни избори, но сите знаеме како тоа психолошки и како практично влијае на бизнисот и на економијата кога има парламентарни избори, па без разлика дали тие се случуваат заедно и со други избори, заради тоа што парламентарните избори буквално ја умртвуваат економијата меѓу 4 и 6 месеци. Бизнисот смета дека предлог буџетот за 2019 година е развоен и добро конципиран, но владата се уште има неисполнети ветувања од лани. Побара и државата побрзо да го даде на продажба земјоделското земјиште, зашто сега седи необработено. Пуштете го да стане приватно, односно најдете модел да се продаје земјоделското земјиште. Верувајте ми дека ќе направи бум во економијата. Ни подкажа дека во програмата на владата ќе биде ставено по една капитална инвестиција во 2018 за секој град. И тоа ќе биде наводно во Велес за изградба на мост. Но тоа не се случи. И политичарите и стопанствениците очекуваат економскиот раст на Македонија на почетокот на следната година да стигне до 4% од БДП.